За разлика од предходните денови, денеска радијаторите во домовите во Скопје се топли. Владата преседа одговорност преку СМ да управува со БЕК и да обезбеди грејење за Скопјани до крајот на сезоната. Министерот за економија Бектеши вчера објасни дека со новата уредба за парно грејење, освен што е предвидено прогласување на кризна состојба на пазарот за топлинска енергија, предвидени се и дополнителни услови за компанијата ТЕТО и СМ. Со уредбата исто така е предвидено и субвенционирање на сметките на граѓаните за парно, а ТЕТО ќе работи дополнителни 3 часа со цел да ја произведе потребната електрична енергија, која пак ќе ја купува СМ. Во периодов има активни договори за продажба на електрична енергија и ќе работи дополнително за време на викенд, а произведената електрична енергија ќе ја купува АД СМ. Дополнително, ТЕТО наместо до 22 ќе работи до 1 после полноќ. И со ова ќе се произведе потребната топлинска енергија за градот Скопје и сите корисници. До крај на грејната сезона се планира целокупната произведена електрична енергија од ТЕТО да ја превземе АД СМ, со што ќе има доволно топлинска енергија за БЕК. Во меѓувреме не стивнуваат реакциите на опозицијската ВМРО-ДПМН. Оттаму велат дека граѓаните плаќаат високи сметки за парно поради неспособноста на владата. Заради неспособноста на владата предводена од СДСМ, граѓаните плаќаат по високи сметки за парно и се во неизвестност дали ќе има грејење. Додека сите светски лидери водеа интензивни разговори за обезбедување на газ по пониски цени, првиот човек на регулаторна комисија за енергетика Беслимовски пред само 2 месеци ги убедуваше граѓаните да бидат спокојни. За грејната сезона тврдеше дека компаниите се подготвени. Представници на ВМРО-ДПМН денеска пред владата на новиот мандатар му подарија позлатен прибор, истакнувајќи дека во време кога граѓаните се безпарно, владата купува скап луксузен прибор. Председателот на СДСМ и мандатар за формирање на нова влада Димитар Ковачевски во својот говор пред пратениците рече дека новата влада има јасен и остварлив план за соочување со економската и енергетската криза и надминување на негативните последици. И да се посветиме на реалните проблеми и животот на граѓаните, да се посветиме на економијата, на платите и пензиите, на поддршка на компаниите, на енергетскиот развој. Од топла на Скопје Север велат дека има прекин во снабдувањето на природен газ поради долгот што го имаат. Додаваат дека работат на изнаоѓање решение за проблемот со цел до крајот на денот потрошувачите да добијат парно грејење. Изразуваат оптимизам дека со новите владини мерки ваквите проблеми веќе нема да се повторуваат во иднина.